Во пресрет на 30-та редовна седница на Советот на општина Виница денеска заседаваат две комисии, и тоа комисијата за мандатни прашања, избор и именување и комисијата за урбанизам, комунални дејности, заштита на животната средина и природата. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување на дневен ред имаа две точки, и тоа известување од основното училиште Гоце Делчев за истекот на мандатот на членовите на училишниот одбор и именување член на училишниот одбор во Славчо Стојменски. Комисијата за урбанизам, комунални дејности, заштита на животната средина и природата расправаа под девет точки од дневниот ред, меѓу кои предлог барање за давање времено користење на недвижен имот во село Истибање на јавната установа Центар за социјална работа Виница и извештај за здравствената безбедност на водата за пиење во село Градец. Во текот на вчерашниот ден се одржаа две комисии. Комисијата за обштествени дејности ги разгледа и прифати извештаите за работа на основните училишта кои има своји представници. Единствено не беше разгледан извештајот за работа на основното училиште Никола Парапунов поради отсутство на директорот, како информацијата за распределба на средствата за социјална помош. Комисијата за финансирање го разгледа кварталниот извештај за реализација на буџетот за достасани ненамирени обврски, предлог одлуката за проширување на буџетот, извештајот за финансиското работење на јавното комунално претпријатие Солидарност, а комисијата го подржа и барањето на организацијата на борсите за финансиско учество во изградбата на спомен обележјето на револуционерот Ангел Винички. 30-та редовна седница на Советот е закажана за утре 27 август со почеток во 11 часот.